По 23-ти пат карневалски Прилеп со преку 600 маскирани учесници и со над 25 групни и поединечни маски ја покажа својата врвна умешност во достојното почитување на вековната прочкарска традиција. Карневалското случување Прочка 2025 и покрај врнежливото време, денеска градот под Марковите кули повторно го претвори во зовриена кошница од многобројни маскирани ликови со природни и автентични маски, но и со современи и актуелни. Мечкарите, Дедо од Ив планина, Бродо на Дедо Ное од Прилеп, Клеопатра од Куратица беа само дел од годинашните маски кои продефилираа низ центарот од градот. Традицијата се продолжува. 45 големи, имаме и пет мали, до 5 години. Без мечкарите нема Прочка. Ни времето не е пречка за мечкарите. Преправањето е многу убаво. Прочка е убав ден за простување на младите од старите. Тука сме да ја претставиме нашата маска, насловена како Веселите пирати, и да покажеме дека после секој пораз доаѓа среќа, доаѓа пријателство. Како политичар. И како изгледа свето од аспект на политичар и од високо? Лошо. Оти? Оти се краде многу. Маскава претставува, значи, потопо од Дедо Ное и големата казна од Дедо Боже што човештвото е заслужува. Затоа што има премногу злоба, омраза, злочини, кражби и прелюба. Во духот на денешните проштени поклади, прошка од своите сограѓани побара и градоначалникот на Прилеп. За него овој карневал, кој веќе без малку две и пол децении е и значаен културен бренд на градот и со кој Прилеп пред повеќе години стана дел и од Европската асоцијација на карневалските градови ФЕЕК, е своевиден доказ за почитување на вековната традиција, но и на взаемната љубов, како и на простувањето. Со зборот „прости ми и проштено ти е“, докажуваме дека знаеме и умееме да дадеме према постарите почит и за се она кое што ни се случило да побараме прошка. Овој ден, навистина, иако е врнежлив, имаме огромен број на пријавени посетители, групи скриени во маските, кои што се вешто изработени и од ученици, и од нивните наставници, ментори. Имаме гости од повеќе градови од Македонија. Уште еднаш, нека ни е за многу години денот, простено нека ни е. Годинашното издание на Карневалот Прочка 2025 завршува утре со традиционалниот посен касапски ручек во манастирот Свети Георгија во селото Присад, во организација на Здружението Прилепски мечкари, кои пак заедно со општината се и носители на овој значаен културно-туристички настан не само за градот, туку и за државата.